Долгиот престој на децата во установи или други семејства остава трајни последици врз правилниот психофизички раст и развој на децата. Потребно е да се намали време траењето на престојот на децата во установите или другите семејства и да се намалат роковите на постапување на надлежните институции вклучени во постапката за посвојување, се потенцира во образложението од Министерството за труд и социјална политика кое го достави до собранието за усвојување. Поред предлогот, сега детето ќе може да биде сместено во семејство на можни посвоители по 9 месеци откако е утврдено дека не му се знае престојувалиштето на неговиот родител. Предходно тој рок изнесуваше 12 месеци, што значи дека периодот во кој може да почне посвојувањето е скратен за 3 месеци. Во истиот член е намален и рокот во случај кога не е потребна согласност од родител за дете кое една година е сместено во институција или друго семејство и кој не пријавил интерес за детето од една година на 9 месеци, пишува во предлогот. Освен скратувањето на рокот од една година на 9 месеци во текот на кој Центарот за социјални работи треба најмалку три пати да го повика родителот и да му укаже на последиците од непреземањето на грижа за детето, се предлага на родителот да му се даде дополнителен рок од 10 дена да ја преземе грижата за детето или да даде согласност за посвојување. Ако родителот во тој рок не ја преземе грижата за детето, ќе се смета оти родителот се согласил детето да биде дадено на посвојување. Друга страна, родителите што решиле да го дадат на посвојување детето веднаш по раѓањето, наместо 6 недели, отсега ќе имаат можност да се премислуваат 3 месеци. Освен тоа, следењето на можните посвоители за процена на нивната подобност и мотивот за посвојување ќе продолжува и по нивниот упис во соодветниот регистар. Сегашното решение предвидува центрите за социјални работи континуирано во период од 4 месеци да ги следат подносителите на барањата до уписи во регистарот на можни посвоители.